Овој викенд беа одиграни натпреварите од второто коло на плејофот и плејаутот на Првата ракометна лига. Во рамки на плејаут сегментот, ракометарите на Текстилец УГД во Штип забележа огромна победа над Аеродром со резултат од 45-35, со одлично второ полувреме на штипење, откако во првиот дел резултатот беше 18-16. Во вториот дел штипење правеа разлика и постојано зголемува истата, а предноста на крајот дојде до конечни плюс 10 за 45-35. Најдобар кај Текстилец УГД беше Филип Џинес со 10 реализации, кај гостинот Иван Ќорчиев имаше 13 гола. Шампион на домашен терен забележа висока победа над струмички Астерион со резултат од 34-22. Во однос на плејофот, фаворитот Еврофарм Пелистер 2 со убедливи 41-22 го декласираше тимот на Младост од Богданци. За домашниот тим Беле Стојановски беше најдобар со 11 гола, а воен и на самата средба во Битола. Ехоно немаше сили за Македонија Ѓорче Петров, со што гостинот триумфираше со високи 24-32, а пак Вардар Неготино во Свети Николе го доби Овче Поле со резултат од 23-29. За Овче Поле најдобар беше штипјанецот Иван Димчевски со осум гола, за гостинот од Неготино најпрецизен беше Мирослав Митевски. Мултиесен забележа огромна победа над Скопје со резултат од 42-27, каде за домашниот тим Бобан Поповски беше најдобар со осум гола. На врвот во плејофот Еврофарм Пелистер 2 со максимални 20 бодови. На второто место на табелата е Мултиесен со 15 бодови, а пак Македонија Ѓорче Петров е на третото место со 13 бодови. На табелата во плејаутот на првото место е Партизан со 12 бодови, Шампион е трет со 11 бодови, а пак Текстилец од Штип е трет.